Вчера ни правеше за амбасадорите, исто така имам лезет. Прекрасно беше. Да пробам. Ова поубаво изгледа од вчера. Ќе ми дајте некој да се караме. Еве ви ова од нас, значи од убавините на Преспа. Сакате да пробате домашен лепче и сорче? Еве јаболче. Да, еве. Да, целиот вкус. Добри? Браво! Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, прво благодарам што и медиумите се денеска овде на одбележувањето на една година од Преспанскиот договор. Благодарение на градоначалникот и овие сите млади активисти овде, веруваме дека отпочнуваме на убава традиција, која што ќе одбележи пријателство овде на тромеѓето помеѓу Северна Македонија, Грција и Албанија, посебно преку импликација на дружење со младите. Младите луѓе кои што се тука од нашата земја, од Албанија и од Грција, навистина се одличен урнек и пример на соработка, на иднина, на перспективи. И јас верувам дека овој туристички потенцијал наш, заедно со моментумот на политичкиот договор, кој што значи прогресивност, кој што значи младина, кој што значи иднина, ќе одбележи една одлична можност, ем на дружење, ем на креативност, но и на развој на туризмот на ова наше прекрасно место. Јас сум убеден дека дефинитивно ќе го побудиме вниманието на сите граѓани од цела Северна Македонија, од сите краишта, да го користат целиот овој летен период пред се, да го посетат Преспанското езеро и Преспа, да ги видат своите убавини. Можевме денеска овде, по сите овие штандови, да видиме прекрасна храна, пијалоци, се што претставува традиција од вредните раце на македонската жена, изработено, понекогаш и некој маж тоа го изработува. Навистина, ова е ретка можност да се конзумира и еколошка храна, квалитетно домашно наше производство, кое што претставува едно од нашите богатства. Така да, среќен сум што денеска се случува ова. Ова е само еден сегмент денеска кој што го гледаме. Можевме сите да видиме и фестивали, и концерти, и музички дружби, и култура. Сето ова претставува она кое што е вредно да се работи, да се живее и да биде еден перформанс на младите луѓе.